Еве не по трет пат. На исто место, за иста тема зборуваме. Пред 7 месеци, на 3 април, обвинетиот Никола Груевски од овде сечеше лента и вети дека за 2 месеца ќе отпочнат со работа неколку државни институции во овој објект. 7 месеци по сечењето на црвената лента, оваа зграда остана празна. Дел од државните институции кои требаше да се сместат тука, се уште плаќаат кири за просторот кој што го користат. Овој пропаднат проект е уште еден доказ за расипничката и криминална политика на Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ не може да реализира ниту еден проект во Струмица затоа што 10 години мислеа само на тоа како да се збогатат. 10-годишното владење на Никола Груевски и неговите соработници завршува. На 11 декември доаѓаат промените. Ние имаме план за живот во Македонија, кој што ќе обезбеди подобар живот и сигурна иднина за сите, затоа што секој е важен.